цистерна за течен кислород, која има капацитет од 5 тони на течен кислород. Со тоа се избегнува секојдневното носење боци, враќање на боци на кислород, а воедно и се овозможува заштеда за околу 30% во трошоците за кислородот, од причина што комплетно целиот капацитет во цистерната може да се искористи, додека во боците со течен кислород дел од количините остануваа неискористени. Сакам да напоменам дека оваа цистерна е на некој начин донација, ако може така да се кажи, или е целосно финансирана од страна на фирмата ТГС, која ја снабдува болницата со технички гасови веќе неколку години наназад и таа јавна набавка е на тендер. Благодарни сме на фирмата ТГС за овој нивни зафат, со што, реков, многу ќе биде подобро снабдувањето на сите одделенија, операционите сали, одделенијата кај што има потреба од кислород, ем поквалитетен кислород и редовно снабдување без можност да се случи да нема кислород па да се прават збрки. Од фирмата Гентерм од Прилеп добивме донација од 20 креветчина за новороденчина. Со тоа се надеваме дека многу подобар амбиент ќе им се створи на нашите родилки. Воедно се тие креветчина многу практични и многу од родилките ќе можат полесно и побезбедно да ги манипулираат со своите новороденчина. Вредноста на оваа донација е околу 5-6 илјади евра и благодариме на Гентерм уште еднаш. Се надевам дека оваа наша соработка ќе продолжи и понатаму.